الله أكبر، الله أكبر. Ифтарска вечера за учениците во училиштето „Крсте Петков Мисирков“ во Радовиш. Куса видео снимка која што денеска се појави на каналот YouTube прикажува стотина деца седнати на ученички клупи во холот на училиштето со храна пред нив, додека оџа пее на микрофон. Директорката на училиштето „Крсте Петков Мисирков“ денеска не беше достапна за коментар. Зошто дозволила верски обреди во објектот на училиштето и кога се случил истиот? Од општината Радовиш пак велат дека се затечени од случајот и упатија за повеќе информации кај просветниот инспекторат. Од Државниот просветен инспекторат потврдија дека се запознаени и веднаш испратиле инспекции да се испита целиот настан. Видеоснимката, која што трае нешто повеќе од една минута, предизвика бројни реакции на социјалните мрежи. Граѓаните бараат децата да не се злоупотребуваат за политички и верски цели. Овој не е прв случај со деца вклучени во верски објекти. Силни реакции во јавноста имаше и во јануари годинава, кога деца од училиштата беа ангажирани да пеат бадникарски песни во општинските згради и по улиците.